Уште од рано утрово, пеколни температури во државава, според информациите од Управата за хидрометеоролошки работи, сончевото и топло време со многу високи температури од портокалова фаза, што веќе неколку дена ја зафатија целата држава, ќе се задржи до 14 август. Времето денеска сончево и многу топло, со слаб југоисточен ветер. Утренските температури се движеа во интервал од 12 до 22 степени, а дневните од 30 до 41 степен. Министерството за здравство, врз основа на заклучок оците на комисијата за следење на ефектите од високите температури, согласно акцискиот план за превенирање на последиците од топлотните бранови, донесе препораки во кои се наведува да се ослободат од работни обврски на најранливите групи население, како што се бремените жени и лицата на возраст над 60 години, во установите за згрижување на децата, градинките, да не се практикува физичка активност и да не ги изнесуваат децата на отворено во период од 11 до 17 часот. Сите правни субјекти кои вршат активности на отворено, да ги запрат активностите во периодот од 11 до 17 часот, што особено се однесува на градежните работници. Во препораките се истакнува дека единиците на локалната самоуправа, Црвениот крст и центрите за социјални работи во регионите зафатени со топлотниот бран треба да имаат проактивен пристап и да пружат помош на осамени, стари, изнемоштени лица и бездомници, согласно предвидените активности во акциониот план, а со оглед на фактот дека одредени ризични производни и технолошки процеси може да представуваат дополнителен ризик по здравјето на изложените работници. Се подсетуваат работодавците на обврската за почитување на законските прописи од оваа област. Граѓаните во целиот летен период треба да ги почитуваат општите мерки за заштита на здравјето, што значи дека во текот на екстремно топли денови треба да останат подолго време во затворени простори и пред се климатизирани, а при необходен престој на отворен простор во овој период да најдат можност за почести одмори и подценка, да носат светла и лесна облека, при директна изложеност на сонце да носат заштитни очила и капа, при сончење да користат крема со висок заштитен фактор, да внесуваат помало количество храна, главно овошје и зеленчук, помалку мрсна храна, да внесуваат големи количества течности, најдобро обична вода за пиење, да избегнуваат алкохолни пијалоци, привлегување во возило, потребно одреден период да го проветрат, а хронично болните редовно да ја земаат препишаната терапија во консултација со матичните лекари. Поради високите температури и зголемената можност за појава на труење со храна и цревни заразни заболувања, од Министерството препорачуваат задолжително миење на земјоделско-градинарските производи пред нивната употреба, термичка подготовка на храна и нејзино конзумирање во многу краток рок по подготовката. Од Министерството за здравство потенцираат дека здравствените установи се подготвени со доволен број капацитети, хумани, просторни и медикаментозна терапија за евентуално справување со зголемен број лица со штетни ефекти по здравјето од високите температури, а по потреба и на дневна основа. Комисијата за следење на ефектите од високите температури ќе предлага мерки и активности за минимизирање на овие ризици во наредните денови, посебно за најранливата категорија граѓани.